Добро, очекував ваков одговор, делумно. Сакате да ги убедите граѓаните дека фрижидерот не им е празен. Не може да ги убедите. Тие ќе го кажат гласот на следните избори, се слагам. Ако кажувате дека ги потсеќаме на нешто што било лошо, па не се жалите, тоа е добро за вас. Еве, одлично. Ја ги потсеќам како било у наше време. Како е сега у ваше време? Е, у делот на одговорот, во кој што вие не сте премиер, сте обично уредник на таблоид, на жолт печат. Тендери, мендери, така натаму. Па тоа вас ве интересира сега? Само вашите тендери. На блиските луѓе до вас, бизнисот со струја, се е тоа. Сега во овој момент. И никаква грижа за граѓаните, ниту за иднината на државата. Подгревање на меѓунационални, меѓуетнички тензии, блокирање на европскиот пат. Така држава не се води. Не се води. Тоа луѓето што седат овде околу вас го знаат тоа и го коментираат кога не сте тука. Да знаете, има неистомисленици со вас. Така да граѓаните гледаат, знаат како живееле во тоа време, знаат како живееле во ова време, на некој следен изборен циклус ќе го кажат својот глас. Ваква влада ние не заслужуваме. Благодарам.